ВМРО-ДПМНЕ за две години на граѓаните им понуди повисока цена на водата и повеќе дефекти. Обвинија денеска на прес од Социјалдемократскиот сојуз. Локалната самоуправа и градоначалникот Иван Јорданов се единствената локална власт кои успеале за две години да имаат толку чести прекини во водоснабдувањето. Ако пред две години ни ветуваа нова иднина за Штип, после две години власт единствено што ни сервираат е враќање во минатото. За апсурдот да е уште поголем, мнозинството во Советот, предводено од ВМРО-ДПМНЕ, изгласа неколку поскапувања за граѓаните во однос на општинските давачки. Пример за тоа се овие сметки од јавното претпријатие Исар. Ако за потрошени 11 кубика вода за месец јули 2021 година, граѓаните платиле 870 денари на јавното претпријатие Исар, за истиот месец 2023 година, за потрошени 6 кубика вода, платиле 851 денар. Од јавното претпријатие Исар велат дека од СДСМ бргу заборавиле дека тие биле на власт и дека оставија пустош. Загриженоста на СДС ќе беше оправдана и искрена кон граѓаните на општина Штип, единствено ако во минатото, кога ја практикуваа локалната, работеа домаќински и одговорно. Напротив, локалната власт која беше предводена од СДС во наследство остави дотраена водоводна мрежа. Ги повикуваме наредниот пат кога ќе даваат изјава, истата да ја дадат на улиците на кои кога ги реконструираа, не извршија замена и реконструкција на водоводната и канализационата мрежа. ЈП Исар во соработка со локалната самоуправа и понатаму продолжува да работи на комплетни реконструкции на улиците со водоводна и канализациона мрежа. Одговорија од јавното претпријатие Исар.